Охриѓани го осудуваат сквернавењето на споменикот „Солзата на Роза“, посветен на жртвите од бродската несреќа што се случи пред 11 години, а во која животот го загубија 15 бугарски туристи. И покрај тоа што се наоѓа во близина на полициската станица и армискиот центар за обука на вода, кај каналот Студенчишта, деновиве несовесни граѓани ја искршиле плочата од споменикот која беше поставена на 5 септември. Ваков вандализам не и доликува на охриѓани, велат нашите сограѓани. Политиката си е нешто што задира во односите на луѓето коренито. А овде нема политика овде. Треба да има човечност, да има поштовање еден према други и тоа е големината на човекот, ништо друго. А омразата и други работи носат лоши работи. Апсолутно е неоправдан чинот на сквернавење на оваа спомен плоча која сведочи за немил настан во кој настрадаа невини луѓе, вели првиот човек на капетанијата. Недоразбирањата во политика апсолутно не може да бидат причина за сквернавење на спомен плоча, поготово поврзана со сообраќајна несреќа, односно со пловидбена несреќа. Апсолутно е за осудување тој чин. Портпаролот на СВР Охрид вели дека до овој момент нема пријавени оштетувања на спомен обележјето на загинатите бугарски туристи.